добивме предлог програма за животна средина за 2019 година. За оваа програма сите до еден, директорите на јавните предпријатија, буквално поим нема за каква програма станува збор кога беа присутни на расправата на работните тела, тоест комисиите при советот на општина Битола. Во оваа предлог програма нема ништо друго освен поголем дел од мерките кои се предвидени се преземат со локалниот еколошки акционен план, а за спроведување на истата оваа програма ниту имаме конкретни рокови во кои што треба се реализира оваа програма, ниту има финансиска конструкција за работиве кои се наведени тука, ниту пак се предвидени кои се изворите на финансирање. Она што е најважно сега во овој момент, за прв пат, како Совет и како Општина Битола, носиме програма за заштита на животната средина. Предвидено е околу 3 милиони денари, конкретно со оваа програма, да се употребат за подобрување на заштита, за подобрување на животната средина, односно, оно што сите нас не мачи, тоа е воздухот. Значи, дел од мерките се наменети за тоа, и тоа е работа која прв пат се, како Совет ја носиме. Оно што како предходен пат го донесовме како мерка за субвенционирање на електричната енергија, јас како председател на Совет го подпишав, началниците да го подпише решението, јас како председател на Совет го испратив писмото до владата на која бараме да донесе субвенционирана струја за жителите на за граѓаните на општина Битола. Видете дали е целисходна, се она што може да е подобри, да го подобри воздухот, за мене е целисходна. Без разлика во колка процент ќе биде. Значи нема една мерка која ќе го исчисти наеднаш воздухот. Нема таква. Ние мора да преземеме сет мерки, се што можеме да преземеме од наша страна ќе преземеме.